Трета година Бранко Ристов и неговото семејство од село Облешево, Кочанско, одгледуваат јагоди под фолија, определувајќи се низ овој семеен бизнис да егзистира целото негово семејство. Сега кога во полн е бербата на јагодите, Ристови секојдневно се ангажирани околу бербата на јагодите и пласманот на годинешното производство. Површината е 320 квадрат, соберено 10.000 корена. Сортата е Асанте, можда у Македонија многу малку ја има. Со пласмано малку, кој како се снајде. Како оди производството, има ли род? Па сега за сега, па и видете и самите дека е задоволително, не е толку страшно. Има род, нема што да кажеме дека е слабо. Сепак треба да се вложува. Проблемот е тај. Што сѐ е потребно за, еве, успешно производство на јагоди? Јагодата е, да кажеме, малку специфична, секој ќе ја рече дека е слободна, дека може така да се одгледува, ама не е. Ипак треба големо внимание со потхранување, со у дадени периоди за прскање и така. Имате систем капка по капка? Да, систем капка по капка, со сите работи што треба да идат е прилагодено за едно добро производство. Колку годишен е насадот? Расадот е 3 години, на четврта година се мења. Мења се расад и у саксиите даденото ѓубре што треба да се обезбеди. Вам ви преостануваат уште колку години производство од овој расад? Здравје Боже, за друга година мора да мењаме. Производството е ваше, сопствено во расадот? Сопствено, сопствено. Од нашите јагоди се прави расад и така. Има ли интерес за одгледување на јагоди од останатите, еве, индивидуални земјоделци, оние, еве, кои останале стечајци? Има интерес, голем се јавува интерес. Има луѓе кои доаѓаат, така да кажам, и од Западна Македонија и се интересираат и се тие работи, али пара. Пара, значи треба да се вложи. Треба да се вложи, а со кредит се овој не праве, пошто е проблем, не дај Боже, да ти промаши производство и така. Вложивте ваши сопствени средства пред 3 години? Исклучиво, исклучиво 100 на 100 уложено наши средства. Дали се поврати влогот? Па сега за сега е супер. Сега за сега е добро, за една нормална, да речеме така да кажем, за мојата живеачка, за мојата фамилија е добро. Ристови се целосно определени на производството на јагоди. Тука ја гледаат сопствената егзистенција, од која и досега се задоволни. Останува бербата на јагодите да се заврши успешно, а јагодарникот да се подготви потоа за добивање на втора реколта.